когато не се настроиха да гледат телевизията, като и тези просто. И затова някакъв починалост на отделя се продукцията ОХО. По-дълг период на програмите на Македонската радиотелевизия се нема емитувано. Серија која што е од домашно производство, но со ваков квалитет. И тука без размислување, кога пристигна понудата од страна на продукцијата која се јави на огласот кој што ние константно го имаме за телевизијска програма. Внимавајте, пристите само тава